Сигурно дека има огромна разлика на се што се случуваше порано и в денешно ово време. Мислам, ова денешно виртуелно време со сите тие интернети, фейсбуци, мобилни телефони на кои што сите информации, сите смешки што се случуваат во светот може у истиот секунд да се видат, и она што беше тогаш кога, да речеме, киното беше единствена работа, па после се појави телевизијата, театарот од секогаш си бил многу актуелен, зборам за тоа време. И тогаш луѓето и многу повеќе одеа и во театар, и во кино, многу повеќе се интересираа за тоа што се случува во театарот, и на некој начин многу повеќе се водеше сметка за еден по-класичен репертуар. Денеска се е сведено, и која велам се е сведено, и сигурно и дека и денеска се прават, да речеме, класични представи, класични комедии, меѓутоа многу е поинаков пристапот кон комедијата денеска од тогаш. Денес сигурно дека доста често се употребувате ве и ние во представава што ја направивме. Иако овој текст ја пишувам пред сигурно 40 години, сосема поинаква констелација имао, ми е некоја основна приказна е задржавна, меѓутоа во кастингот, во приодот кон ликовите, уфрливме многу актуелни работи. Така да, значи, направивме една комплетна адаптација, например, значи, действието се слушува во хотел. Главните ликови, пратеникот со жена му, се од Куманово, ама пошто, нели, на пратеницио е наши, им е поарно, да речеме, место се врати у Куманово за 15 минути, он треба да ноќева у хотел, пошто има седница која што долго ќе му трае. Потоа имаме, нели, порамковен келнер кој е албанец, изборува албански. Имаме една бугарка која што е представник на Европската комисија, изборува бугарски. Директорот на хотелот е грк, па зборува пола бугарски, овај пола грчки, пола македонски. Така да, еден конгломерат на случување што се денеска многу актуелни, и мислам дека и на тој начин се придонесува за хумор, да се еден современ тип на хумор. Да речеме, за овој тип на комедии закон е Жорж Фејдо, французиот. Во драмски театар, например, ја работев на Болва Уво, која се одигра скоро 400 репризи, повеќе од 15 години беше на репертуар. Значи, у принцип и генерално, луѓето многу сакаат, најмногу сакаат, фактички, да гледаат тој тип на комедии кај што има превара, кај што има изневерување на жена или маж и така натака. Тоа е константно, затоа што уште од создавањето на светот тој тип на односи си постоел. И тогаш мажите или жените ги изневерувале своите, нели, партнери. И тоа создава, навистина, која се стави у такви ситуации, тоа создава, значи, тоа е една константа која што трае од искона до денес. Е, сега, значи, во зависност, навистина, со времето, може да се уфрлат актуелности кои што само ја, мислам, збогатуваа таа константа која постои. Смените начинот на мислење. Мислам, тој тип на актери кои што беа, да речеме, во драмски театар, кои беа познати баш по тој тип на игра, на начин на мислење, на комедија и така натака, не верувам дека негде може да се повтори како екипа.
затоа што од почнувајќи да речеме од Стево Спасовски, Снежана Михајловиќ, Дади, Мешко, Гоце, Ванчо, Ѓокица, Чоре и да не ги набројувам, значи тој тие глумци денеска тешко може да се собере таква екипа. Но работејќи во театаров комедија, на некој начин можам да се пофалам дека некои актери кои што сега се звезди, значи во првата представа Ах љубов моја, почнаа со мене. И овој веќе се звезди, веќе луѓето не ги интересира ни кој е како се вика писател, ни кој е режисер, него дали игра тој глумец. Ако играат, докаш доаѓаме, ако не, па добро, ќе видиме. Така да сакам да кажам, иако генерацијски помеѓу нив и мене сепак постои еден огромен период, овој и многу работи ја не ги разбирам што ги прават они, но кога ќе ги видиш или кога ќе разговараш, гледаш дека се во право, дека они си размислуваат денешно, дека ја може би малку и постарски.